Председателите на Турција и на Грција, Реджеп Тајип Ердоган и Прокопис Павлопулос, изјавија дека двете земји треба да изградат нова иднина и покрај разликите од минатот. Откако посетата на Ердоган Атина се претвори во размена на обвинувања за голем број историски прашања. Дизајнирана за зајакнување на односите меѓу двете држави, првата посета на еден турски председател во изминативе 65 години брзо се претвори во кавга меѓу сојузниците во НАТО. Сепак двете страни на крајот на денот се повлекоа назад. Гелеџеји чок таа фарклы инша еделим, ихја еделим. Бурада бирлик олсун, бераберлик олсун, дајанишма олсун. Со ова оценка на Ердоган се согласи и грчкиот председател Прокопис Павлопулос. Имаште од тус европејкус лаус, од та крајти мели тс Европејкис Еносис, кои прагматика пистевуме стен Европејки проблемки тс Туркија. Скимаште етими на ти војтисуме. Несогласувањата на разговорите на Ердоган со Павлопулос, но и со грчкиот премиер Алексис Ципрас, се однесува од дискриминацијата против муслиманите во Северна Грција, преку толкувањата на меѓународниот договор за дефинирање на границите меѓу двете земји, до турското воено присуство во етнички поделениот Кипар. При тоа грчкиот премиер Ципрас изјави. Θα пребна ќе ксекаθαρίσουμε ένα правима. Στο Κυπριακό, είμαι 43 χρονών και 43 χρόνια αυτό το θέμα μένει ανοιχτό. Κάθε φορά, βεβαίως, υπάρχει μια συζήτηση για το ποιος φταίει. Δεν πρέπει όμως, αγαπητέ μου φίλε Πρόεδρε, να ξεχνάμε ότι το θέμα αυτό υπάρχει ανοιχτό, διότι πριν 43 χρόνια υπήρξε μια παράνομη εισβολή και κατοχή του Βόρειου Τμήματος της Κύπρου. Κύπρος και Τουρκία! Ή τότε καλύτερη βечера. Левоориентирани демонстранти излегоа на улиците во центарот на Атина за да протестираат против посетата на турскиот председател.